Друштвото на писатели на Македонија денеска со поетско читање во Велес му оддаде почит на Рацин. Денешната поетска манифестација, која се одржува во локалната библиотека, е во знак на одбележување на 73 годишнината од смртта на Коста Солев Рацин, а во пресрет на 53-тите Рацинови средби. На истата настапија дваесетина македонски поети, а меѓу нив и почесниот конзул на Монголија во Македонија. Друштвото на писателите на Македонија традиционално ги одбележува годишнините на истакнати македонски писатели, книжевните великани од форматот на Константин Миладинов, Кочо Рацин, Ацо Караманов, Блаже Коневски, Ацо Шопов, Гане Тодоровски, Анте Поповски и Петре Андреевски, да споменам само неколку, во рамките на оваа манифестација и во редот на тие активности ние ја одбележуваме и оваа годишнина на Рацин. Директорот на Велешката библиотека е задоволен што не стивнуваат активностите за одбележување на ликот и делото на Рацин. Очекува оваа поетска манифестација да прерасне во традиционална. Навистина ни е драго што еве Друштвото на писатели оваа година не посетува во овој термин, значи за да го одбележиме практично овој датум од македонската историја, овој трагичен датум од македонската историја, кога македонската култура и македонската литература воопшто изгуби еден грандиозен поет. Друштвото на писатели, ова не е прво нивна посета на Велес, значи во 2014 година караванот на Друштвото на писатели повторно го посети Велес, тогаш беше по друг повод, 75 годишнината од излегувањето на Бели мугри. Друштвото на писатели на Македонија ја реализира поетската манифестација во рамки на проектот за дисперзија на културните вредности во Македонија. Минатата година во рамки на истиот беа посетени дваесетина градови, а истиот продолжи и годинава, со што веќе е реализирана посета на неколку градови во земјата.